Добар ден и добредојдовте на Е-училница, на часот по македонски јазик за прво оделение. Јас сум наставничката Марина Станиславова од Основното општинско училиште „Страшо Пинџур“ од Неготино. На овој час ќе ја обработуваме стихотворбата „Есен“, но што треба да постигнеме како цел на овој час? Што треба да научите? Треба да знаете кои се карактеристиките на годишното време есен. Треба активно да ја слушате и да ја доживувате содржината на песната и да запомните и интерпретирате убави стихови за есента. Ќе започнеме со една многу интересна игра, асоцијација, преку која што ќе погодуваме одредени поими. Но на кој начин се игра оваа активност? Секое од овие полиња кои што ги гледате се наредени во колони. Од А1 до А4 е првата колона, од Б1 до Б4 втората колона, од В1 до В4 третата колона и од Г1 до Г4 четвртата колона. Позади секое од овие полиња се крие еден поим, односно еден збор. Четирите зборчиња во секоја колона, кога ќе се поврзат заедно и именуваат според некое заедничко својство, треба да ни го дадат решението во полето А, Б, В и Г. И на крај, сите овие зборови кои што се кријат во полето А, Б, В и Г, треба да ни го дадат, деца, конечното решение на оваа игра. Ајде да започнеме. Што крие полето А1? Круша. Полето А2? Јаболко. А3? Дуња. А4? Грозје. Ајде да видиме. Во колона А добивме круша, јаболко, дуња, грозје. Ајде, деца, размислете. Што е заедничко за сите овие четири зборчиња? Што е она што е заедничко? Да ги поврземе и да го погодиме решението кое што се крие во поле А. Доколку размисливте на овој начин за решението дека се тоа есенски плодови, тогаш точно сте размислувале. Сега ќе продолжиме да ги погодуваме поимите, односно зборовите во колона Б. Поле Б1, ајвар, Б2, туршија, Б3, лутеница, Б4, џем. И конечно да го погодиме решението кое што се наоѓа во колона Б. Што е заедничко за ајвар, туршија, лутеница и џем? Ајде да размислиме. Што може да биде заедничко за сите овие четири зборови? Така е, деца. Тоа е зимница. Решението за колона Б е зимница. Одиме понатаму. Поле В1. Го отвараме полето В1. Ученици. Поле В2. Клупа. Поле В3. Табла. И поле В4. Училница. Ајде да видиме сега што е заедничко за сите овие зборови. Размислете. Ученици, клупа, табла, училница. Каде одат учениците? Каде се наоѓаат училниците? Размислете. Доколку размисливте на овој начин, тогаш тоа е точно. Решението за колона В е училиште. И на крај ни останува уште една колона, тоа е колоната Г. Го отвараме првото поле, поле Г1. Имаме овде жолт. Г2 зелен. Г3 црвен. Г4 кафејав. И конечно треба да погодуваме што е заедничко за сите овие зборови. Ајде размислете на што ве асоцира ова. Жолт, зелен, црвен, кафејав. Ајде да размислиме. Така е, лист. Имаме жолт лист, зелен лист, црвен лист и кафеав лист. И сега, деца, на крај треба сите овие решенија што ги добивме: есенски плодови, зимница, училиште и лист, да видиме на што не асоцираат, што е заедничко за сите нив. Есенски плодови, зимница, училиште, лист. Дали можеби некој може да се сети кое ќе биде конечното решение за оваа асоцијација, за оваа игра? Така е, ученици, тоа е есен. Значи, годишното време есен е конечното решение за оваа игра, за оваа асоцијација. Браво за сите вас, браво за тие што погодивте. И сега продолжуваме понатаму. Сакам најпрво да поразговараме што се случува во есен. Кои промени и кои појави се карактеристични за годишното време есен? Лисјата пожолтуваат и паѓаат од дрвјата. Времето е поладно и често врне дожд. Децата тргнуваат на училиште. Птиците заминуваат во топлите краишта. Зреат есенските плодови: јаболка, круша, дуња, тиква, грозје, а во секој дом се подготвуваат зимници за во зима. Сакам овде да размислите што друго е карактеристично за есента. Кои други промени и појави се случуваат во есен? Можете и некаде и да го стопирате видеото, за да си оставите време за размислување. Како заклучок, деца, можеме да кажеме дека есента е едно од најубавите годишни времиња. Е, сега ќе започнеме со обработка и интерпретација на стихотворбата „Есен“. Но, пред да започнеме со интерпретирање, сакам само да ви објаснам. Секоја стихотворба си има свое име, односно свој наслов. Не може да постои стихотворба без наслов. Исто како што не може да постојат луѓето без свои лични имиња. Секој од нас си носи свое име, така и стихотворбите си имаат свој наслов. Нашата стихотворба има наслов „Есен“. Додека секој ред во стихотворбата, ученици, се вика стих. Стихотворбата е составена од повеќе редови, така наречени стихови. На пример, „Дојде есен златна“ е еден ред или еден стих. Во оваа стихотворба имаме повеќе такви стихови и сега ваша задача е да одговорите на прашањето: колку стихови има во стихотворбата „Есен“? Ајде да изброиме. Така е, деца. Во стихотворбата „Есен“ имаме осум стиха. И сега ќе внимавате, активно ќе слушате, додека јас ја интерпретирам стихотворбата „Есен“. Есен. Дојде есен златна, ситен дождец лее, а во нива веќе сејач семе сее. Јаболка се берат, крушки, сливи зрели. Богат род ќе има за зимата цела. Ви се допадна стихотворбата? Па да, нормално, кога се работи за едно од најубавите годишни времиња, за есента. Сега уште еднаш ќе ја интерпретирам оваа стихотворба, но со помош на сликички. Дојде есен златна. Ситен дождец лее. А во нива веќе сејач семе сее. Јаболка се берат, крушки, сливи зрели. Богат род ќе има за зимата цела. Е, сега имаме за задача да ги меморираме стиховите од оваа стихотворба. Најпрво, јас ќе го читам стих по стих, а вие ќе повторувате по мене. Есен. Дојде есен златна. Ајде, повторете. Дојде есен златна. Ситен дождец лее. Повторете. Ситен дождец лее. А во нива веќе. Повторете. А во нива веќе сејач семе сее. Ајде, повторете. Сејач семе сее. Јаболка се берат. Повторете. Јаболка се берат. Крушки, сливи зрели. Ајде. Крушки, сливи зрели. Богат род ќе има. Заедно. Богат род ќе има за зимата цела. Ајде заедно. За зимата цела. Одлично. Е, сега ќе ги интерпретираме два по два стиха, а вие повторно ќе повторувате по мене. Никако да не заборавите, кога рецитирате одредена стихотворба, да не го кажете насловот. Значи, насловот секогаш се кажува. Есен. Дојде есен златна, ситен дождец лее. Повторете. Дојде есен златна, ситен дождец лее. А во нива веќе сејач семе сее. Повторете. А во нива веќе сејач семе сее. Јаболка се берат, крушки, сливи зрели. Повторете. Јаболка се берат, крушки, сливи зрели. Богат род ќе има за зимата цела. Богат род ќе има за зимата цела. И сега ни останува да ги повториме четири по четири стиха. Значи, прво првите четири стиха, па потоа вторите четири стиха. Есен. Дојде есен златна, ситен дождец лее, а во нива веќе сејач семе сее. Ајде, повторете по мене. Есен. Дојде есен златна, ситен дождец лее, а во нива веќе сејач семе сее. Одиме понатаму. Вторите четири стиха. Јаболка се берат, крушки, сливи зрели. Богат род ќе има за зимата цела. Повторете по мене. Јаболка се берат, крушки, сливи зрели. Богат род ќе има за зимата цела. И сега да ја повториме уште еднаш целата стихотворба, а потоа ќе повториме за да ја меморираме. Есен, дојде есен златна, ситен дождец лее, а во нива веќе сејач семе сее. Јаболка се берат, крушки, сливи зрели. Богат род ќе има за зимата цела. Ајде сега повторете ја целата стихотворба. Есен, дојде есен златна, ситен дождец лее, а во нива веќе сејач семе сее. Јаболка се берат, крушки, сливи зрели, богат род ќе има за зимата цела. Браво, ученици! Се надевам дека ја извежбавте оваа стихотворба да ја меморирате и да ја рецитирате. Е, сега имаме една игра која што е наречена Запомни и нацртај. Најнапред стопирајте го видеото и земете си прибор за цртање. Тетратка, дрвени боички или фломастери. Јас ќе ја рецитирам стихотворбата, а на одредени места, наместо да го кажам соодветниот збор, ќе го испуштам зборот. А вие, по сеќавање, ќе треба да го нацртате испуштениот збор. За да го направите тоа, ќе треба да го стопирате видеото, па кога ќе го нацртате првиот збор, пак да си го пуштите видеото. И се така додека не ги нацртате сите зборови. Пријатна работа, ученици! Есен. Дојде, испуштен збор, златна. Ситен, испуштен збор, лее. А во нива веќе сејач, испуштен збор, сее. Испуштен збор, се берат, крушки, испуштен збор, зрели, богат род ќе има за зимата цела. Е, сега уште сме кај играта Запомни и нацртај. И сега треба да кажеме кои цртежи требаше да ги имате, да ги нацртате во својата тетратка наместо испуштени зборови. Првиот испуштен збор е есен. Вториот испуштен збор кој што требаше да го нацртате и треба вака да изгледа во вашата тетратка е дождот, дождецот. Третиот испуштен збор е семе. Четвртиот испуштен збор кој што требаше да го нацртате во тетратката е јаболка. И петиот испуштен збор е сливи. Значи, сливите требаше да ги нацртате на местото на испуштениот збор. Доколку вака, на овој начин ја изработивте оваа активност, оваа игра Запомни и нацртај, во тој случај можеме само едно големо браво да кажеме. И сега на крај останува домашната задача. Домашна задача за овој час е да си го пуштите видеото онолку пати колку што имате потреба за да ја меморирате убаво стихотворбата, да научите убаво и изразно да ја рецитирате. Ви благодарам на вниманието.